гости, добро вечер. Почитувана амбасадорка на Австралија во Белград, Стјуард е со нас, сега тука се качува. Имаме чест за прв пат во Кинотеката да ги отвориме деновите на австралискиот филм. Ова е уште едно знаменце кое што ќе го додадеме на нашата колекција светски кинематографии. Бев многу изненаден кога го добив повикот телефонски од австралиската амбасада во Белград со предлог дека да направиме еден оваков настан. До тогаш немавме правено оваков настан, а мислам дека австралискиот филм го заслужува тоа. Во нашите обраќања и моето и на Стојан Синединов во брошурките кои што гледам, поголемиот дел од вас ги имате, ние се осврнуваме на некои личности значени од австралиската претежно поп култура, значи вклучувајќи ја и кинематографијата. Меѓутоа, ете, неодамна почина и големиот југословенски режисер српски Душан Макавеев, кој што имаше 85-та година снимено австралиски филм Кока-кола Кит. Значи, еве и тоа можеме да го додадеме во оние записи кои што ги наведовме во брошурката. А истовремено можам да кажам и дека јас како љубител на музиката од неодамна се навлеков и на една австралиска панк група која се вика Чец. Главен хит им е Смокол. И доколку сакате, истражете ги, погледате ги на YouTube. Забавни се, интересни, пуни со енергија, млади и сигурен сум дека ќе ви остават добар впечаток. Се надевам дека ќе имаме убави 5 дена австралиска кинематографија. Се надевам исто дека ќе се видиме и утре задутре. А сега и го оставам амбасада, го оставам. И да се заблагодарам нормално на Зоран Костовски, нашиот почесен конзул на Австралија, на тимот во австралиската амбасада, на тимот во Македонската кинотека, кои што работеа на овој проект. Повелете ли. Thank you, ladies and gentlemen, everyone who's here tonight. I'm very happy to be here this evening for the opening of the Australian Film Festival here in Skopje. This event is one of the key components of our Australia Week in Skopje, and I'm glad that you're here to join me tonight and experience a little bit of Australian life and culture through film. Почитувани дами и господа, многу ми е драго што сум вечерва тука со вас. Ми представува чест што ете ќе го отвориме денеска Австралискиот филмски фестивал. Овој настан е еден од клучните компоненти и секако една од најзабавните компоненти на австралиската недела во Скопје. Драго ми е што сите вие тука ќе ни се придружите во доживувањето на мал дел од австралискиот живот и култура преку филмот. So Australians and Macedonians have a special connection. Although I've been ambassador for only about 6 months, it's already become very clear to me that there is a real genuine warmth and closeness that exists between our two people. Австралиците и македонците имаат посебна врска, иако сум амбасадор помалку од 6 месеци, веќе ми стана јасно дека има вистинска топлина и блискост што постои помеѓу нашите два народа. And quite a lot of that is due to our Macedonian Australian community. Macedonian immigrants have made an important contribution to Australia, including in the arts, and we're proud of the around 100,000 people living in Australia who identify as being of Macedonian heritage. We value their contribution, and we value the Macedonian Australians' contribution to a multicultural society and to our economic prosperity. Голем дел од тоа се должи на нашата македонско-австралиска заедница. Македонските мигранти направија важен придонес во Австралија, вклучително и во уметноста. Горди сме на речиси 100.000 луѓе
кои живеат во Австралија, кои се идентификуваат дека се од македонско потекло и го цениме придонесот на македонската заедница во силното австралиско мултикултурно општество и економски просперитет. So now is the time for us to give a little bit back. We're bringing you some of our culture and hoping that you and your friends will be able to get to know Australia and Australians a little bit better through films that the Kinoteka will be showing over the next few days. Па затоа и тука сме да малку да вратиме, значи носиме дел од нашата култура и се надеваме дека и вие и вашите пријатели ќе можете да запознаете Австралија и австралиците малку подобро преку филмовите што ќе ги прикаже Кинотеката во текот на следните неколку дена. So the movies that you'll see at the film festival, we've chosen them because we think it gives people a better understanding of everyday life in Australia. The films highlight things that we care about, our families, our relations with other people, and that's a theme that I think transcends cultures. Филмовите што ќе ги видите на филмскиот фестивал се избрани за да им дадат на луѓето подобро разбирање за секојдневниот живот во Австралија. Овие филмови ги истакнуваат работите за кои ние се грижиме, нашите семејства, нашите односи. И тоа е тема која мислам дека сите ќе се согласите ги надминува културните бариери. So tonight's film, The Black Balloon, is the story of an ordinary Australian family whose child is autistic. It's a story of adjusting to a new neighbourhood and new challenges, but it's also got a universal message of love and about how family bonds help us all. The film is classified as a comedy drama, although my staff tell me that Australians have a unique sense of humour, and I'm hoping it will translate and that you will be able to laugh at least occasionally. Филмот што ќе се прикажува вечера, Black Balloon, е приказна за обична австралиска фамилија, чие дете е аутистично. Тоа е приказна за приспособување кон ново соседство и нови предизвици. Но исто така има универзална порака за љубов и за тоа како семејните обврски ни помагаат меѓу себе. Овој филм е класифициран како комедија драма, иако мојот персонал ми кажува дека австралиците имаат уникатна смисла за хумор, се надевам дека ќе почувствувате и вие исто така ќе се насмеете барем повремено. We have several more Australian films over the coming days, from The Dish, which is a light-hearted and gentle look at Australia's role in the landing of the first man on the moon in 1967, through to more serious but very well-made films such as Jindabyne and Romulus, My Father. Имаме уште неколку австралиски филмови во текот на следните денови, од Диш, кој дава поглед на улогата на Австралија во слетувањето на месечината во 1967 година, до посериозни, но многу добро направени филмови, како Jindabyne и Ромул, мојот татко. So before we watch the film, I'd also like to say something about the panels, which you've seen displayed here at Kinoteka na Македонија. Пред да го погледнеме филмот, накратко би сакала да кажам нешто за панелите што ги видовте на влезот, прикажани тука во Кинотека на Македонија. So I think everybody here is very well aware Australia is one of the most multicultural nations on earth. Our people identify with more than 270 different ethnicities, speak more than 260 different languages, and observe all of the world's major religions. And we're committed to tolerance, religious inclusion, and encourage participation in interfaith dialogue. I'm going to do a little bit more. Yeah. Within this mix, Indigenous Australians have a special place. Australia's Aboriginal people have been belonging to the world's oldest continuous living culture. Aboriginal people have been living in Australia and practicing a culture which remains vibrant today, as you can see outside, for over 60,000 years. This creates an immense responsibility to protect and to value and to share that culture. Австралија е една од најмултикултурните нации на земјата. Нашите луѓе се идентификуваат со повеќе од 270 различни етнички групи. Зборуваат повеќе од 260 јазици и ги практикуваат сите главни религии во светот. Ние сме посветени на толеранција и верско вклучување и поттикнување и учество во меѓуверски диалог. Во рамките на овој микс
домородните австралици имаат посебно место. Австралиските абориджини припаѓаат на најстарата култура на живење во светот. Абориджините живеат во Австралија и практикуваат култура која и денес останува енергична и силна повеќе од 60.000 години. Ова создава огромна одговорност за заштита и вреднување на богатството на оваа култура. We have in Australia an ongoing process of reconciliation. It is embedded in learning and respect for Aboriginal and Torres Strait Islander heritage and valuing justice and equality for all Australians. Нашиот тековен процес на помирување е вграден во учењето и почитување на наследството на абориджините и на наследството на Торres Strait Islander и вреднување на правдата и еднаквоста за сите австралици. So I'd like to thank Kinoteka Makedonија and Mr. Vladimir Ангелов for providing us with the space for the show, for the exhibition, which provides a window into the richness of our Aboriginal culture. Just to say, the exhibition is about an Aboriginal way of life along something called the Canning Stock Route. It's not an exhibition of how all Indigenous Australians live or produce art. It's an insight into one aspect of a very diverse culture. Би сакала да се заблагодарам на Кинотеката на Македонија, на директорот Владимир Ангелов, што ни овозможи простор да покажеме изложба која ќе овозможи поглед во богатството на абориджинската култура. Ова е изложба за абориджинскиот начин на живот по должината на Канинг сточниот пат. Тоа не е изложба за тоа како сите домородни австралици живеат и произведуваат уметност, туку е увид во еден аспект на многу разновидна култура. Now, before I came up on stage, Vladimir said to me that some people avoid opening nights because people speak for too long. So I'm going to stop there, even though there is a little bit more that I would otherwise say. I will, however, say that I am actually sticking around, and if you do have questions about the exhibition or the film, I'm very happy to speak to people afterwards. Еве тука ќе прекинам со образлагањето нели на поведот на нови австралиски филмски вечери, бидејќи и директорот ме предупреди да не зборуваме многу долго. Меѓутоа ви останувам и после филмот, доколку имате некое прашање за абориджинската уметност или во делот на австралиската филмска уметност. So with that, I think our film festival is open, and I very much hope that you enjoy tonight's. Со тоа го отварам фестивалот на австралискиот филм. И благодариме на амбасадорката, незината екселенција Стјуард за оваа прекрасна вечер.